Акатист кон всемокниот Бог. Кога сме во духовно бесилие и огревовена душевна празнина. Победоносителу и господару на сите војски небесни, радост и веселба за сите слуги твои. Таму каде што си, тагата исчезнува, а каде што те нема, радоста е празна. Погледни кон мене, кои со животни промашувања полн сум, и од ниво страшна несреќа загинувам, и затоа те молам, избавување испрати ми и слушни ме, кога кон тебе повикувам. Господи, мој Господи, радост моја, дарувај ми да се радувам на Твојата милост. Создателу на ангелите и господару на силите, Ти преку девствената утроба на пречистата Марија, заради спасението на од Тебе отпаднатото човештво кај нас дојде и од нас грешните плукање, хулење и страшна смрт претерпе, и се затоа зашто си добар и човеколюбец. Осознавајќи го сето тоа, кон Тебе пристапувам и со солзите молам. Господи мој Господи, милосрден мој Спасителу, помогни ми мене што загинувам. Господи мој Господи, кој дојде да ги спасиш неправедните, а грешните, избави ме од искушенијата во кои сум заплеткан. Господи мој Господи, кој ги прими на себе слабостите наши и ја зеде нашата немоќ, исцели ја маката на моето срце. Господи мој Господи, кој преку својата жртва на крстот мир му даруваш на светот, тој мир дарувај го и на мојата душа, од зло потемнета и од греб вознемирена. Господи мој Господи, кој со својата искупителна за нас смрт, силата на смртта си ја разрушил, разруши ги нападите на злиот кон мене насочени. Господи мој Господи, радост моја, дарувај ми да се радувам на Твојата милост. Откако видов премногу примери на Твоето човеколюбие, пројавени кон оние кои пред мене беа во грев, еве, се дрзнувам да ги подигнам очите кон Тебе, кој си на небесата, но и секаде присутен. Помилувај ме, Господи, мене немокниот, избави ме од горчливата тага и удостој ме со радост и веселие да Ти пеам, алилуја. Создателу мој, си ме создал како разумно создание, но привлечен од гревот се уподобив на неразумните животни и на нив сличен станувајки, па и полош, зашто тие грев немаат, ја разгневив Твојата благост. Затоа справедливо ме исполни со тага внатрешна. Од неа опоменат, со покајание прибегнав кон Тебе и горе што Те молам. Господи мој Господи, од детството моје Ти ме чуваш, сочувај ме сега и од непријателите што ме напаѓаат. Господи мој Господи, подкрепа на телото во староста моја, сила дај ми на духот и телото што обесилени се. Господи мој Господи, единствен мој учителу, научи ме како да чекорам по патот на спасението. Господи мој Господи, радост моја, дарувај ми да се радувам на Твојата милост. Во духовната борба наша единствена сила си Ти, дојди во мене, помошник биди на мојата изнемоштена душа. Бранител и штит биди мој од видливите и невидливите непријатели. Моите најблиски од слабост ме оставија, пријателите и ближните го свртеа погледот. Но Ти, Господи на силите, татко на сираците, биди во мене безпомошниот, помошник мој, и затоа Ти пеам, алилуја. Семоќен, Ти небесата ги имаш за престол, а земјата за Твое подножје. Ти на силните на денот, на кнезовите земни, моќта им ја оттргнуваш. Затоа не отфрлај ме мене, кој пред Тебе сум како прав и пепел. И кон Тебе секаде присутен и сезнаен, се осмелувам да повикам. Господи мој Господи, силата Твоја воздигнија и со неа дојди да ме спасиш од рацете на силниците, кои ме разрануваат со тага. Господи мој Господи, од Тебе сите треперат, сочувај ме во Твојата десница, зашто стравот ме скочани и смртна темнина ме надви, заради моите промашувања животни. Господи мој Господи, кој се облекуваш во светлина како во облека, просвети ме, ослободи ме од грижите на овој свет, кој во мрак ме завиваат. Господи мој Господи, кој го простираш небото како шатор, простри го над мене покровот на Твојата закрила. Господи мој Господи, дарувај ми го мирот Твој во душата моја, што во смирение прибежиште најде.
Господи мој, Господи, радост моја, дарувај ми да се радувам на Твојата милост. Тонејќи во бурата на овој многуметежен живот, кон Тебе ги протегам рацете, пастиру наш, и како што си го спасил Петар кога тонеше, подаје кон мене Твојата силна рака и избави ме од овие искушенија, за со радостно и благодарно срце да Ти пеам, алилуја. Го слушнав Господи Твојот пресладок глас со кој ми кажа, повикај ме во ден на тага и јас ке те избавам, а ти со радоста ке ме прославиш. И затоа од длабочините на мојето очајање, со дерзновение пристапувам кон Тебе и повикувам. Господи мој Господи, згрешив против небото и пред Тебе, прими ме кај Тебе повторно, како што си го примил блудниот син. Господи мој Господи, Ти кој го оправда митарот повеќе од фарисеот, не влегувај во суд со мене, Твојот слуга, зашто никој од живите не ке се оправда пред Тебе. Господи мој Господи, учителу на мудроста животна, научи ме на неа мене, Твојот слуга. Господи мој Господи, Ти кој го просветлуваш и очистуваш умот наш, дај ми таков ум за нападите и трите сплетки на лукавиот, да можам да ги разпознавам и одбегнувам. Господи мој Господи, Ти кој со милост ги исполнуваш оние кои во смирение се, погледни на мојата тага, но и на мојот труд од неа да излезам, и исполни ме одвнатре со Твојата благост. Господи мој Господи, радост моја, дарувај ми да се радувам на Твојата милост. Преку пролеаната божествена крв на Твојот возлюбен син Исус Христос, а во тајната на просветувањето и повторното раѓање, крштевањето, се оправдав и мир најдов пред Тебе, Татко наш Небесен. Но непослушен на заповедите Христови и само одделувајќи се од тајната на заедништвото, причествувањето, еве повторно се вратив како куче на својата повраќаница, се вратив на гревот. И затоа Ти праведно ме опоменуваш со оваа лута беда. Слушни ме, Господи Боже мој, овој ден на моето будење од сонот гревовен, и излеа Твојата милост и избавување на мене, за слободно да можам да извикувам, алилуја. Кога царот Давид виде како пророкот Натан го изобличуваше за неговите беззакони дела, се осозна, го исповеда гревот и извика. Згрешив пред Господа и ме слушна Господ, и ме избави мене од моите беззаконија. Што да кажам јас беззаконикот, што згрешив повеќе од него, и досега не придобив никаков плод на покаяние, и затоа знам ми се историја сите овие злини. Но милостив биди кон мене што во искрено покаяние Ти се молам. Господи мој Господи, укрепи ме со силата Твоја од висините, за да не попуштам под налетот на сите зла што се историја врз мене. Господи мој Господи, кој милостиво погледна на солзите на пророкот Езекијл, погледни со Твојот милосрден поглед и кон потокот на моите солзи. Господи мој Господи, кој ги слушна воздишките на Манаси, послуша го и овкањето на моето срце. Господи, мој Господи, кој живееш во висините и милостиво погледнуваш на оние со смирен дух, погледни кон мене грешниот. Господи, мој Господи, радост моја, дарувај ми да се радувам на Твојата милост. Твојот претеча и крстител, Сине Божи, како проповедник на покаянието непрестано вика кон мојата совест, да се покајам за злите дела. Но јас, немарниот, глув за сето тоа, дозволив да се заплеткам во игрите на злото и да се судрам со Твојот праведен гнев. Од тогаш беди и тага се излија на мене грешниот, не можам главата да ја подигнам. Затоа, Спасителу мој, пред да ме повикаш од овој минлив свет во Твојата светлина, дарувај ми време да се пронајдам себе си, да се очистам од злото, Тебе да Ти се уподобам и на светлината Твоја, и пред во неа да заминам, во себе да ја внедрам. И затоа благодарно Ти пеам, алилуја. Твоето утешително слово, пастиру мој, како утро блесна во мојата со тага стемнета душа. Барајте и ќе ви се даде, рече Ти. Стоплен од надежта, мразоподобните примки на очајанието започнаа да се топат, и затоа благодарен на Твоето надразумно човеколюбие, извикувам. Господи мој Господи, утешение мое, утеха блеј во мојата збунета душа. Господи мој Господи, застапнику мој,
Заштити ме од сите и од се што се противи на животот мој од Тебе подарен. Господи мој, Господи, помош моја. Смири ги мислите мои, ослободи ги од злите стрели на лукавиот и натопи ги со Твојата лековита светлина. Господи мој, Господи, предвечен логосу, дарувај ми секогаш да се сеќавам на Твоите добрини и никогаш да не ја загубам надешта во Твојата милост. Господи мој, Господи, сило моја, осили ме секогаш без сомнеш да можам од Тебе да ја просам Твојата помош. Господи мој, Господи, радост моја, дарувај ми да се радувам на Твојата милост. Злочестивиот цар Навуходоносор, сакајќи да ги погуби невините младичи кои не сакаа да се поклонат на идолите, заповеда да ги фрлат во огнена печка. Тогаш ти, Татко Небесен, го испрати својот ангел и со шумлив влажен ветар ги олади огнените пламени. Испрати и сега, Господару на се, утешение во мене, како свежо ветре, и спаси ме по Твојата милост. Во грев влегов, но од Тебе не отстапив, единствениот и вистински Бог, и поклонувајќи се Ти пеам, Алилуја. Над фараонот и над сета негова војска чудесно се прослави Боже Израиле, зашто го виде страдањето на Твојот народ и ја слушна неговата молба. Слушни ја и сега мојата молитва и спаси ме мене што повикувам. Господи мој, Господи, Ти кој во периодот на Стариот Завет промислуваше и го избавуваше народот Твој од сите видливи и невидливи непријатели, избави ми мене, искупениот со крвта на Твојот син, од злото што ме дави. Господи мој, Господи, како што Твојот народ старозаветен преко пророкот Мојсеј го изведе од земјата египетска, изведи ја и мојата душа од робството на празнината обесмислувачка. Господи мој, Господи, победител во битките, победа дарувај ми мене што на Тебе се надевам. Господи мој, Господи, Ти кој во Црвеното море ги потопи првенците египетски нивните коњаници, потопи го во морето на Твоето милосрдие множеството мој беззаконија, кои совеста ми ја напаѓаат. Господи мој, Господи, радост моја, дарувај ми да се радувам на Твојата милост. Сами од себе си недостоен се направив за Твојата добрина, Татко Небесен. Ме отуѓа од Тебе злите дела и робувањето на овој суетен отпаднат свет. Затоа горам во внатрешна борба со лутата тага, која ме фрла во длабок и бездни на очаяние. Но Ти, како милосрден и човеколюбив, како мој единствен излез, прими ме мене заблудениот и спаси ме од секоја беда, за да Ти пеам Алилуја. Целиот осквернет од нечистотијата на гревот и заглебен во калта на злото, ги подигам очите кон Тебе кој си на небесата и Те молам, слушни го мојот плачовен крик. Господи мој, Господи, Ти кој го осветли денот со сончева светлина, просвети ја душата моја помрачена од темнината на овој суетен свет. Господи мој, Господи, утешителу мој преблак, со утеха божествена исполни ме и тагата моја изгонија. Господи мој, Господи, на почетокот на се, преко Твојот збор ги утврди небесата, утврди ме и мене во исповедањето на Твоето сесилно свето име. Господи мој, Господи, Ти кој си носен од херувимите и воспеван од серафимите, прими го ова моје молење, кое Ти го принесувам јас грешниот. Господи мој, Господи, радост моја, дарувај ми да се радувам на Твојата милост. Преблак утешителу, извор на секоја милост и на разумот вразумителу, вразуми ме што да говорам пред Тебе. Мојот ум, од секојдневието житејско сооблазнет и смутен, и душата моја од желби неблагословен и обеспокоена, со Твоето присуство смири ги, за да можам со весел глас да Ти пеам Алилуја. Сине Божи, многоречитите говорници не можат да ги искажат многуте Твои добрини и надумната Ти љубов кон родот човечки. Зашто Ти, смирувајќи се, слуга на сите им стана. И затоа, знајќи го сето тоа, Ти пристапувам, пред Тебе со трепет стојам и Ти се молам. Господи мој, Господи, предобар пастиру, која полагаш душата своја за овците свој, избави ме мене заблуденото јагне од устата на волкот, душоубиец, кој зинал за во темнина да ме проголта. Господи мој, Господи, кој заради нас беше исмеван, на крст закован и убиен, заради страданијата Твој за нас, сочувај ме од исмевањето од видливите и невидливите непријатели на животот мој.
Господи мој Господи, единствен безгрешен, оние кои во беззаконие живеа, кон беззакониците те причислија. Избави ме од раците на оние кои ме мразат. Господи мој Господи, преку раните Твои сите исцеление и ослободување од злото добивме. Исцели ги таговните рани на срцето мое и ослободи ме од злото што ме гуши. Господи мој Господи, радост моја, дарувај ми да се радувам на Твојата милост. Кога се исполни времето за преку Твојата промисла да го ослободиш од Тебе создадениот народ израелски од робството египетско, Ти го повика Твојот слуга Мојсеј преку капина што гори, а не изгорува, и му рече: Го видов страдањето на мојот народ во Египет и го слушнав гласот кој за помош повикува. Погледни го, Господи, и моето страдање. Слушни го гласот мој, тагата на срцето мој исцелија, и од робството на злото ослободи ме мене, за да можам со благодарност да ти пеам. Алелуја! Цару небесен, утешителу, духу на вистината, милоста своја покажија на мене слугата Твој. Посети ме мене кој во тага тонам и со својата сила љубовна укрепи ме за следнава молитва да можам да изглаголам од срцето свое. Господи мој Господи, Ти кој си ги научил апостолите да говорат на туѓи јазици, научи ми мене да Те слушам во себе. Господи мој Господи, Ти кој со храброст благодатна си ги исполнувал мачениците пред нивните мачители, дарувај ми мене смелост непоколеблива да се спротивставам на злоизворниот сатана, на гревот и на од Тебе отпаднатиот начин на живење. Господи мој Господи, Ти кој со светлината на вистината вечна ги просветуваш Твоите верни слуги, очисти ја душата му од темнината на незнаењето и удостоја да биде Твој дом. Господи мој Господи, Ти кој самиот си светлина и дарител на светлината, просветление дарувај ми мене, за себе си да се спознам и Тебе во животот мој да Те прославам. Господи мој Господи, ризницо на духовните дарови, не лишувај ме мене од даровите на Твојата милостива благост. Господи мој Господи, радост моја, дарувај ми да се радувам на Твојата милост. О предобар Господи, не отфрлај го оној кој се умилно пење Ти принесува и со скрушено срце Ти се моли. Сврти го лицето Твој од гревовите мој, но не и од мене слугата Твој, за содерзновение да можам да Ти пеам. Алилуја! Христе Боже наш, Ти кој си вистинска светлина, просвети од страстите помрачената душа моја со светлината на Твојата благодат, да со полна душа да Ти се молам и пред Тебе да говорам вака. Господи мој Господи, не заборавај ме мене во животно промашување што сум, и животот свој не сум го поправил, а сум се дрзнал пред Тебе да стојам. Господи мој Господи, животворна топлино, згреј ме мене од тагата смртоподобна и зладен. Господи мој Господи, Ти кој си сјајот, сјајот на Отецот безпочетен, со сјајот на светлината Твоја несоздадена, закрили ме и исполни ме. Господи мој Господи, Ти кој си сјај од сјајот на Отецот безпочетен, со сјајот на светлината Твоја несоздадена, закрили ме и исполни ме. Господи мој Господи, ангелите Твои како ветрови секаде присутни се, и слугите Твои како огнен пламен се, испрати ми ангел свој од секоја итрос на злото да ме пази. Господи мој Господи, радост моја, дарувај ми да се радувам на Твојата милост. Заради добрината и љубовта кон родот човечки, Татко Небесен, Ти го испрати својот единороден син, нашиот Господ Исус Христос, кој на земјата дојде и со луѓето живееше, и како врв на се, тој безгрешниот, за целиот род човечки на крст се принесе во жртва љубовна, за живот на сите да им даде, и тоа живот вечен. И затоа целиот свет слушаш, алилуја. Го воспевам Твоето неискажливо човеколјубие, Христе, Спасителу наш, затоа што на крст појде и смрт претрпе за нас, да не ослободиш од вечната смрт. Ја исповедам и Твојата правичност, зашто во правда и родителска љубов ми ги испрати овие искушенија, заради осознавање на гревовите мои. Но Ти кој дојде да ги повикаш неправедните, а грешните кон покаяние, слушни го гласот мој, на најгрешниот од сите, кога Ти се молам. Господи мој Господи, јагне Божјо, кој ги земаш гревовите на светот,
ослободи ме и мене од тешкото бреме на моите гревови. Господи мој Господи, кој како безгласно јагне на колење си бил воден, научи ме сите неправди и непријатности што ме снаоѓаат, без роптање да ги носам и на сите да им простувам. Господи мој Господи, кој го искина свитокот со гревовите на Адама и на сите што се од него, искини го и свитокот на моите безбројни гревови. Господи мој Господи, кој го прими покаянието на разбойникот, прими кој од мене ветувањето, дека животот свој на Твојот тврд темел ќе го градам, а не на песок. Господи мој Господи, кој ги воскреснуваш мртвите, воскреснија, подигнија душата моја од гревовите и злото умртвена. Господи мој Господи, Ти кој си подигање на паднатите и просветлување на од злото потемнетите, подигни ме и просветли ме мене, недостојниот ученик Твој. Господи мој Господи, радост моја, дарувај ми да се радувам на Твојата милост. Премилосрден и предобар Господи Боже наш, застапнику на понижените и надеж на безнадежните, погледни со Твојот благ поглед кон моето страдање и болката неподнослива и спаси ме заради милоста Твоја кон мене, кој Ти пеам, алилуја. Премилосрден и предобар Господи Боже наш, застапнику на понижените и надеж на безнадежните, погледни со Твојот благ поглед кон моето страдање и болката неподнослива и спаси ме заради милоста Твоја кон мене, кој Ти пеам, алилуја. Премилосрден и предобар Господи, Боже наш, застапнику на понижените и надеж на безнадежните, погледни со Твојот благ поглед кон моето страдање и болката неподнослива и спаси ме заради милоста Твоја кон мене, кој Ти пеам, алилуја. Создателу на ангелите и господару на силите, Ти преку девствената утроба на пречистата Марија, заради спасението на од Тебе отпаднатото човештво, кај нас дојде, и од нас грешните, лукање, хулење и страшна смрт претрпе, и се затоа зашто си добар и човеколюбец. Осознавајќи го сето тоа, кон Тебе пристапувам и со солзите молам. Господи мој Господи, милосрден мој Спасителу, помогни ми мене што загинувам. Господи мој Господи, кој дојде да ги спасиш неправедните, а грешните, избави ме од искушенијата во кој сум заплеткан. Господи мој Господи, кој ги прими на себе слабостите наши и ја зеде нашата немоќ, исцели ја маката на моето срце. Господи мој Господи, кој преку својата жртва на крстот мир му даруваш на светот, тој мир дарувај го и на мојата душа од зло потемнета и од грев вознемирена. Господи мој Господи, кој со својата искупителна за нас смрт, силата на смртта си ја разрушил, разруши ги нападите на злиот кон мене насочени. Господи мој Господи, радост моја, дарувај ми да се радувам на Твојата милост. Победоносителу и Господару на сите војски небесни, радост и веселба за сите слуги Твои. Таму каде што си, тагата исчезнува, а каде што те нема, радоста е празна. Погледни кон мене кој со животни промашувања полн сум и од ниво страшна несреќа загинувам. И затоа те молам, избавување испрати ми и слушни ме кога кон тебе повикувам. Господи мој Господи, радост моја, дарувај ми да се радувам на Твојата милост. Почитањето на акатистот се препорачува неколку минути да се остане во тишина, за благодатното присуство на утехата Божја да го исполни нашиот внатрешен човек, а потоа колено преклоно се вознесуваат следните просби. Господи Исусе Христе, Сине Божи, помилуј ме. Биди ми храна и питие за мојата душа. Господи Исусе Христе, Сине Божи, помилуј ме. Биди ми извор непресушен, кој жетта за вистината ќе гасне во мене. Господи Исусе Христе, Сине Божи, помилуј ме. Биди ми радост во секојдневната тага на отпаднатиот од Тебе живот. Господи Исусе Христе, Сине Божи, помилуј ме. Биди ми мир и спокој во немирот, што злото кое внатре и надвор од мене го предизвикува. Господи Исусе Христе, Сине Божи, помилуј ме. Биди мое очистување од делата на гревот и мој ослободител од робството сатанско. Господи Исусе Христе, Сине Божи, помилуј ме.
Види ми победа над сите што од тебе и од царството твое сакаат да ме оттргнат. Господи Исусе Христе, Сине Божи, помилуй ме. Биди ми штит против оние кои ме прогонуваат и лажно говорат против мене. Господи Исусе Христе, Сине Божи, помилуй ме. Биди ми светлина во мојата внатрешна темнина. Господи Исусе Христе, Сине Божи, помилуй ме. Биди ми учител кој ќе ме научи вистински да љубам и да им служам на ближните и на Твојата црква. Господи Исусе Христе, Сине Божи, помилуй ме. Биди ми пат кон тоа што си го промислил за мене и тука и во вечноста. Господи Исусе Христе, Сине Божи, помилуй ме. Биди ми врата преку која ќе излезам и ќе влезам и спокојно пристаниште ќе најдам по мојата смрт телесна. Господи Исусе Христе, Сине Божи, помилуй ме. Биди ми вечност по моето воскресение. Господи Исусе Христе, Сине Божи, помилуй ме. Слава и благодарност на Отецот и Синот и Светиот Дух, нашиот Бог, сега и секогаш и во вечни векови. Амин.